Ја мислам дека влогот за Најбица 2026 опенинг треба да го почнеме од овдека. Да идеме поради две работи. Една е брендот 137 и негова промоција, а втората работа е кога бевме лани на клоузинг во септември, Фичо како Фичо го знае пола Ибица и тој е еден од градоначалникот ли беше, помошник ли градоначалник, тука у општинава фактички на Ибица што е, што ја тераат, му вика на Фичо: „Слушај, ти си ми човек од поверење“, и вадење вака од џебов, ја гледам, не ми се верува, вади еден клјуч на толка. И му вика: „Изволте, дечко, ова е клјучот од партито на Ибица, те чекам, мораш на опенинг да дојдеш.“ Ама знаеш што е? А. Другите карти ни се 25, а овдека Шо? Чипосан си. Да. Со папири? Да, бе. Што вика? Томислав, ај да не гледаме бројот од пасош. Дека сум чипосан. А овој ти е за лепота чип или за шо ти е? Овој е за пенисот да ми расте. Не, овој е чипов сега. Дома имам други три. Тие ќе почнам да ги користам од кога ќе се вратиме у Скопје, здравје Боже, ако се вратиме. Овој е сега анти-ејдж. Аха. Гледаш, одма сум помлад. Дојде судниот ден. Кој суден ден, нема да умираме, да му ебе. Идеме на Ибица, уствари. Не идеме на Ибица, сега идеме у Барселона. Барсешнова. Вечер ќе си оспиеме таму, па сабајле за Ибица. Ќе оспиеме. Иначе вечер требаше да снимаме реклама за женскиот стрит сјут. Ама у Барселона, алергија, не, ама и нема многу тензија, мора да одмориме и ние сме луѓе. Е, па шо, зашо не снимаме? Е, па не, девојката не може шминка да стави, има алергија некоја. Што беше букирано. Аха. А и боље, да не ни биде тензија, ќе идеме да ручаме и ова уствари прв дел од турата ќе му дојде. Така е, така е. Скопје, Барселона. Така е. Дечки, со Господ напред, утре сабајле, повелете. Вчера бев во Brains of Tomorrow продукцијата и спремавме песни. Ова кај Фичо што го гледате од влогот, ја да ве привлечам кај мене да го гледате мојот влог, бидејќи има направено страшни песни за влог. А ќе снимаш влог? Да. А, од кога? Ама ја без многу зборење, повеќе така снимки. А, ти си Томе синематик. Арт, демек, Томе арт. Јас сум за јајње гомна. Колешките го поздравувале господинот Томислав. Не, бе, мене сега, зашто на мене се вадиш? А? Прв утисок од хотелот. Ко у Роџер пијано. Ле, сите бои ги има, така? Ама добро, на добра локација го. Добро, ти го бираш. Ќе пројде. И онака ја. Па добро, фино кревет имаме. И бања веќе треба да сме, немало со две. Заклучивме што е работата. Ова, уствари, ВЦ било и го направиле соба, пошто тука имаме ВЦ одма до собата. Да. Сега, само секунда, чекај. Е, ти. Стој, држи вратата. Дека е Фичо влог. Е, тука влагаш рецепција, ВЦ. Значи, ова било ВЦ, ова е нашата соба. Сите соби вакви се, бе, Филип. Абе, не може да се вакви. Абе, ги гледам. Абе, ова не може ваква плочка да има низ цела соба. Немогуча мисија. Значи, не може. Значи ги спиеме у ВЦ. У ВЦ, бе. Аман да дремнеме малце, тоа што дремно и оставаме куфериве, идеме на вечера и да видиме вечерта што ќе донесе. Да. Сабајле у 7 треба да станеме на аеродроми и да си идеме дома. Да, ја мислам и да не го отпакувам куферот. Не бе, што ќе отпакуваш? Не ми го отварам. Врските у собата се сумњиви, ама локацијата реално е одлична. А? Санли џрли денеска баш. Треба ружи да купиме. Нели ружи се давале? Па тоа не е ружа, тоа е курчич од пужа, брат. Бев му тешка дилема дали да продолжиме на пијачка негде, ама мислам дека правилен избор е да идеме у хотел и да оспиеме, пошто треба у 7 да станеме и да си ја фатиме Ибица како што треба по ред, да не губиме време тука, а? И ја мислам така. Дека ова е како ич да не, ич да не, у Скопје да си скочи. Се гледаме сабајле. Ајде. 7 часот, идеме на аеродром. Аха. Имаме едно 50 минути, а? 7 и 1 минута. 7, леле, како временска прогноза. Да. Надвор е претежно 17 степени, облачно време, на Ибица исто така не очекува облачно време со Не знаеме. 19 степени, јас ве знам. Абе, не знаеме, можеби уште не е изгреано сонцето, па затоа е Не, облачно. Таму ќе биде денес и утре облачно. Може ќе го разведриме, бе, Филип. Све е можно, ајде. Да, ајде. Така да ништо, стигаме за сат време, па си го фаќаме денот по ред. Како што треба и доликува. Е, така. Да. Конечно слетавме, се возиме до Корзо хотел во Марина Ботафог, таму ќе бидеме недела дена и се договоривме со хотелот првиот private drop да ни биде таму, односно имаме букирано клиенти кај што ќе доаѓаат еден по еден во приватни термини да видат дел од облеката, да купат или доколку сакаат да нарачаат кастам, да им пратиме по FedEx, бидејќи имаме шипинг во цел свет за 2 до 3 дена. Тој дел нема да го снимаме, бидејќи градиме приватен однос со секој наш клиент и тоа во главном е и поентата на 137 Society. Far beyond the fields of night, whispers bloom in silver light. Echoes drift through endless space. The stars remember every face. The wind is time, the fire speaks. Собава и така и така. Ништо специјално, нормално. Ама затоа терасичето и погледот се партали. Планот за денес е следејќи. Да зуиме. Не, у сега на Фичо идеме комфорт зоната. Да. Сега идеме у тоа пешон на доручек, тоест доручек, ручек, тоа за healthy food. А, така, тоа ме healthy. Така е. Од таму од Карши тоа капучино кај јахтите си идеме на кафенце. Добро. Па после ќе дојдеме па до хотел, ќе видиме каква е ситуација, може да извежбаме, тука се има едни шипки, стално вежбав на тие. Тука трчаш по ова, разбираш? Идеш и вечер ќе идеме до Old Town на пивце едно. Лабаво, иначе денес е прв ден опенинг, ама не излагаме пошто утре ни е private дропот, да не испозаглавиме, нема смисла. Да не го утнем. Нема смисла, пошто ќе дојдат и клиенти, со нив пресчистуваме и се спремаат утре за опенинг, плюс ни доаѓаат и дополнително другарчиња и утре идеме на пуна пари, а после private дропот. Со среќа нека. Со среќа на младите нека биде. Ево овде ќе вежбаме, Томислав почнува да има шипки, гледаш си боксува, тука имаше и една вреќа за бокс порано, ама се извадиле јаже некоја стајл. Не знам зашто ваква работа направи. Ќе направиме. Ама не ни треба. Тука си трчаш, лепота, палми, малми. То таму. О, Онде згибови, склекој. Видиш тува, плюс луѓе вежбаат, прават. Како што треба, не е само за излагање. Да. Што да? Ќе вежбаш ли? Да, бе, како не. Само не знам за трчањето нешто многу. Не бе, ќе дојдеме лабаво, да не го оптоваруваш срцето многу. Не бе, срцето, не сум по трчање. Порано еден период трчав, ама сега не сум бе. Што викаш? Бокс. Јас знам дека се работам со нив. Skies the spirit sees. Stars remember who we are, lost and found in every star. Stars remember, soft and near. Се исфлека. Така, еве, на маицава имам флека. Се исфлека, пап со водичка или вака ќе пљукне, ле, јок, флека, нема. Hyper Stretch Premium. Тоа е. Through the dark, I hear the call. A sacred hum that binds us all. The rhythm flows, the heavens spin, the song begins again within. Ay, ay, rise and shine. Luma, luma, so divine. Tira, tira, far and wide. Stars awaken deep inside. The stars remember. Ancient flame, different bodies, but the same name. Through every lifetime, night and dream, we are the stars, the endless gleam. Конечно стигнавме у хотел, мртви уморни сме више. Добро е што уште нема еден. Вечер не излагаме, ќе одмараме, бидејќи утре сме цел ден со клиенти. Иначе од вечер почиња опенингот на дискотеки и ќе трае овие неколку дена, ќе биде фул. Така да најверојатно утре ќе скочиме да завршиме прво со нив и да може да се отпуштиме. Паралелно успеавме да договориме во среда ќе снимаме и неколку видеа за женската колекција. Овој влог ќе го поделам најверојатно во три епизоди. Првата епизода завршува тука. Се гледаме во наредна епизода.